кога ќе помислам, секогаш се потсеќам како да беше вчера времето кое помина. Веќе го нема, се креваше врева. На улица темна игравме без цена. Бевме како со хак, пиевме во дружба, се правевме брак, нова тема, брат. А денес плоча врти на рап и пак на сцена скреч, мак, факат. А со љубов правиме и твориме, еве цврсто стоиме на нога. А почетокот? Како да почнуваш да живееш во празна соба? До овде текстот го предавам, почни, Монстер! Епа, Кире, ми раскажа ме, трогна ова парче. Помина времето, сфатив, кога бевме на слободен терен, на игри до сабајле, а сега стремен на полна материјална гнаса и разни ствари. Судбината позиција не брани, ти не врати од место. И затоа не заборавам од каде, од каде сум и каде припаѓам. Со поглед, со поглед кон реална вистина. И затоа не заборавам од каде, од каде сум и каде припаѓам. Океј, ти текнува ли, брат? Што? Игравме у мало, пиевме у мало, пушевме у мало. Бевме многу мали, такви беа тие генерации во кои го немаше срамот и стравот. Се правеше се, а каде се сега сите тие денови кои поминале и оставиле трагови? Веќе ги нема. Отпатуваа, брат, со вечни вагони. Ги нема, иако е така, сѐ уште сме браќа. Седеме во мало, од децово кругчето тесно, свесно ни минаат годините, али не е лесно. Во ова време со годините полнолетни, 18 прети, сите си гледаат за себе, сепак среќни. Детството остави нешто кај нас да сети. Го вадам секој стих по стих од овој крај. Времето кое ни помина ни беше, ни беше како во рај. Ова е судбината која не прати, не врати од место. И затоа не заборавам од каде, од каде сум и каде припаѓам. Со поглед, со поглед кон реална вистина. И затоа не заборавам од каде, од каде сум и каде припаѓам. Ова е судбината која не прати, не врати од место. И затоа не заборавам од каде, од каде сум и каде припаѓам. Со поглед,